Попис без етничка и верска припадност го доведува во прашање мултиетничкиот карактер на Република Македонија, кој е белег низ историјата. Исто така, етничката и верската припадност е и значаен дел од идентитетот на граѓаните на Република Македонија. Со евентуалниот ваков предлог закон се прави преседан кој нема да даде релевантни податоци и повторно ќе се смета за неуспешен како и минатиот. Оттука истакнувам дека Република Македонија е културно различна и мултиетничка држава која издвојува минато на собирање информации за етничкиот идентитет на своите граѓани. Вакви податоци се од несомнена важност за функционирање на државата и политики кои се имплементираат во државата. Јас како пратеник нема да поддржам ваков закон во кој што граѓаните нема да може да ја искажат својата етничка припадност. Се надевам дека овој чекор ќе го следат и останатите колеги пратеници од другите етнички заедници.